Ќе се менува ли сопственикот на БЕК, компанијата која до пред некоја година го менаџираше парното греење? Фирмата Envolet Investment со седиште во Обединети Арапски Емирати се токми да ја купи Битар Холдинг Лимитед со седиште во Кипар, кои пак во земјава стопанисуваат со Балкан Енерџи Груп или познатата БЕК, но се и акционери во когенеративната централа Тето, стои во известувањето на Комисијата за заштита од конкуренција. Envolet е инвестициска компанија која нема регистрирани други друштва, ниту подружници во земјава. Envolet Investment со седиште во Дубаи, ОАЕ, има намера да стекне самостојна контрола директно над Битар Холдингс Лимитед, со регистрирана адреса во Кипар, по пат на купопродажба на акции. Од документот на КЗК може да се види дека Бител Холдинг Лимитед има седум регистрирани друштва во земјава. Во годишниот извештај пак на Тето пишува дека во когенеративната централа поседува 29% од акциите. За ова се обративме и до Тето, но оттаму одговор до објавување на прилогот не добивме. До пред извесно време БЕК ги грееше скопјани, но за време на енергетската криза, менаџирањето на парното отиде во рацете на ЕСМ. Тогаш образложението беше дека поради високите трошоци наметнати од кризата, тешко можат да го работат бизнисот. Сега од податоците на Бизнис мрежа се гледа дека друштвата за производство, дистрибуција и снабдување на БЕК за 2024 година се во минус. Од друга страна пак Тето, во која Битар Холдинг има акции, испорачува топлинска енергија за домакинствата, а за јануари и февруари ЕСМ од нив купи и струја за целосно да ги надомести потребите од електрична енергија. Од Комисијата за заштита на конкуренцијата ги повикуваат сите кои имаат забелешки да ги изнесат. Рокот за тоа е 10 дена.